Услиши мя, вон ми глас умоления моего, внегда воззвати ми к Тебе, услиши мя, Господи. Да исправи ся молитва моя, яко кадило пред Тобою воздеяние руку моею, жертва вечерняя. Услиши мя, Господи. Сега со господинот Ѓоргиевски ќе поразговараме за тоа колку и каде е раширен култот за Свети Јован Кукузел. Светелскиот култ, култ на Свети Јован Кукузел е раширен доста обемно, и тоа во црковното пеење, во литературата, во народните преданија, во сликарството и во современата народна, и во современата традиција. Така, во црковното пеење, кое што е и најзначајно, е раширено преку разните преписи на музичките ракописи, кои што денес се наоѓаат во различни места во светот, како што е, на пример, музичките ракописи во Народниот музеј во Охрид, потоа во Синодалната библиотека во Москва, во Државната библиотека во Виена, во Државната библиотека во Минхен и во многу други места, каде што се наоѓаат творби од Свети Јован Кукузел од 15 до 19 век. Овие музички ракописи служат како историски документи во кои се огледа точно кои творби и како се ширени и припишувани. Освен во музичките ракописи, култот на Свети Јован Кукузел е раширен, како што рековме, и во сликарството, тоест прикажување на неговиот лик, на неговиот портрет. Портрети на Свети Јован Кукузел има најповеќе во Великата лавра во Света Гора, во Свети Атанасија, каде што тој е и живел и каде што се испоснувал. Тука е прикажан како најстара негов прикажување, како најстара негов портрет е една минијатура која се наоѓа во псалтика од 15 век. Таа псалтика се чува токму во тој манастир Света Атанасија во Света Гора. Таму се наоѓаат и голема икона со ликот на Свети Јован Кукузел, со четири слики од неговиот живот, прикажувани, преку нив е прикажан животот на Свети Јован Кукузел. Таму се наоѓа и огромна фреска, поголема од природната негова големина. А негови портрети се наоѓаат и во Албанија, во манастирот, во Арденичкиот манастир, потоа во Софија, во Свети Александар Невски, кај нас во Македонија, во Осоговскиот манастир, правена е фреската од најголемиот сликар во Македонија, Зограф Папрадишки. Колку е застапен Свети Јован Кукузел во литературата? Во литературата култот на Свети Јован Кукузел е расширен преку прикажувањето на неговото житие, кое што е препишувано во различни ракописи. Тоа е отпрво напишано на грчки јазик, а дури во посовремено време преведен на современите словенски јазици, како што е бугарски, српски, руски, а на македонски јазик сѐ уште не е преведено, што претставува и недостаток. И истото треба во блиска иднина да биде преведено и достапно за македонскиот народ. Неговото дело е големо. Меѓутоа, засега не среќаваме црковен храм со негово име во нашата земја. Култот на Свети Јован Кукузел е во современиот живот, во музичкиот живот е расширен по тоа што на негово име се крстени црковни хорови, како во Бугарија има црковен хор, црковен, при Духовната академија, во Македонија има ансамбл што го носи неговото име, Свети Јован Кукузел, и така може да се каже дека и тука треба малку повеќе и училишта музички да се крстат на негово име или други такви места, а како што велите вие дека треба во современо време да се направат и храмови посветени на него, кои што ќе асоцираат на неговото значење, на неговиот живот и за неговото дело. Така, значи, останува како долг на македонскиот народ и општо на Македонската православна црква да во блиска иднина да најде можност храм да посвети на негово име. Така традицијата на овој голем светител ќе му се продолжи преку и ќе му се слави неговото име и неговото дело.